почитувани представници на медиумите, добър ден. Най-първо сакам да ви изкажам голема благодарност за вашето присъство на днешната пресконференция, закажена по наше барене, като собственици на правният субект рафинерия за масло Албакс от Струмица. Присутни на днешната конференция съм аз лично, Васил Пишев и моята сестра Съветка Крайц, кои сме собственици на рафинерията за масло Албакс от Струмица. Присутен е и нашият областен адвокат Силвана Дончева от Струмица, коя е областена да ги застапува и щити правата и интересите на нас като собственици, а воедно и на самото дружество. Причина за днешната пресконференция са пласираните информации в средствата за явно информиране, телевизия Канал 5, телевизия Сител, а особено текстът обявен в днешният печат Нова Македония, обявен на ден 18.2.2011 година и във вестникът Капитал. В ударният термин на вестите на телевизия Канал 5 на ден 16.2.2011 година се обявя информацията. Цитирам. Управителът на фирмата, преко кое своевременно Рамковски ги продаваше американските пилешки копани, е лице, за кое вчера обвинителството съобщи дека се проширова истрагата в случай от Паяжина. Се работи за струмички бизнесмен Пишев, кой своевременно управуваше со фирмата и по налог на Рамковски парите от американският кредит за телевизията ги пренаменил во средства за копане. Случаят дълги години беше на суд, а откако Рамковски го врати кредитот от около 1,5 милион долари, секна американските фондови за развой на медиумите во Република Македония. На ден 18.2.2011 година во Нова Македония е обявен на страна 4 текст со наслов «Новиот осумничен е недостапен за судот, а со следната содржина». Цитира. Струмичкиот бизнесмен, собственик на Албакс, фабрика за рафиниране на масло за јадење, кој е ново осумничен во случај од Паяжина, е надвор од Македонија и денес нема да даде исказ пред истражниот судија во кривичниот суд 1 и така натаму во која се образлага постапката за моја екстрадиција. Почитување, сигурно и вам би се познати овие информации. На денешната пресконференција сакам да ги демонтираме сите овие неточни информации, кои се бескрупулозни невистини. Собственици за рафинерията за масло Албакс сум јас, пише Васил, и моята сестра Съветка Крайц. Никогаш Албакс от Струмица, кој е основан во 1998 година, не бил во деловни односи со нито една од фирмите на улица Перо Наков, за кој се води истрагата Паяжина. Никогаш не сме биле во контакт со господинот Велија Рамковски и истиот не го познавам. Ние сме во Република Македонија, во нашиот и ваш град Струмица, и не сме во странство, како што тврдат одредени медиуми кои пласира ова вест. Почитувани представници, ваквите непроверени информации создадоа простор за разноразни изјави и коментари и истите предизвика исклучително непријатна ситуација како лично на нас, така и на нашите семејства. Угледот на нашата фирма е доведен во прашање, а тоа влијае врз нашите деловни односи со безброј наши домашни и странски партнери. За заштита на нашите права, како и правата на правниот субјект, рафинеријата за масло Албакс од Струмица, поради напред наведениот нашиот адвокат, господина Силвана Дончева, ќе превземе соодветни мерки пред надлежните судови. Нашата компанија од незиното основање до основање во 1950 до денес на задоволство на нашите потрошувачи е пример за успешна приказна во индустријата за масло во Република Македонија. Позитивниот амбиент и слободниот пазар што владата на Република Македонија го создава во последните 5 години е она што не потикнува да го продлабочиме деловните односи како со комитентите, така и со обштеството. Затоа
ги поддржуваме мерките на владата на Република Македония за създаване на фискална дисциплина и придържуване кон законските прописи, кои безусловно треба да важат за секое физическо и правно лице. Почитуване, сакаме како собственици на Алмакс од Струница, овој демант да го пренесете во вашите медиуми и да побарете негово објавување во ударните термини во соодветните телевизии и писмен демант во вестникот Нова Македонија, како што беше напишена и објавена информациите со највистина содржима. Ви благодарам.